Во април и мај година во Европскиот парламент и Советот на ЕУ се согласија. Земите од Западен Балкан да добијат 6 милиарди евра од Брисел. Иако парите се најзвучниот, тие се само дел од поширок план. What we are proposing with the plan is not only a plan to integrate the Western Balkans into the European Union, but also this region to integrate within itself. Името кое го доби иницијативата е План за раст на Западен Балкан. Почива на 4 столба. Зајакнување на економската интеграција со единствениот пазар на ЕУ, зголемување на економската соработка меѓу земите од Западен Балкан, забрзување на фундаменталните реформи, зголемена финансиска поддршка за фундаменталните реформи. Целта е преку засилена економска интеграција на земите од регионот меѓу себе и со ЕУ, постепено да почне да се намалува разликата во стандардот на државите од Западен Балкан и Унијата. А за да се случи таа интеграција, потребни се реформи што секоја земја прво ги договара со Брисел со конкретни рокови и задолженија. Нивното спроведување ќе се поттикнува со пари. Северна Македонија значајно напредуваше во подготовката на својот план за реформи, наречен реформска агенда, уште за време на техничката влада. И покрај фактот што Северна Македонија беше во изборен период, интензивно работевме на финализирање на нашата реформска агенда 2024-2027. Последната нацрт верзија на реформската агенда, одобрена од владата, беше споделена со Европската комисија на почетокот на мај. Но земјава сега има нова влада, а со тоа и ново раководство кое не учествувало директно во договарањето на реформските приоритети. Од друга страна, време за големи промени нема, бидејќи агендата мора да биде усвоена до крајот на август, за да стигнат првите пари. Не се малку. За Северна Македонија се предвидени вкупно 750 милиони евра, а првата транша од 52,5 милиони, односно 7% од вкупната сума, треба да стигне веднаш штом се усвои реформската агенда и собранието ги ретификува финансиските договори. Тоа што во моментов е јасно е дека новата влада веќе смета новие пари, а со тоа декларира дека е подготвена да ги спроведе предвидените реформи. Значи, тие реформи не се поврзани ни со Грција, ни со Бугарија, се поврзани со нас. Ако тие реформи ги реализираме, секоја година Македонија округло ќе добива по 250 милиони евра директна субвенција во буџетот како подарок од Европската Унија или грант. И тоа е нешто што мораме да го направиме, затоа што тие реформи се добри и за нас, да не зборувам колку ќе значат тие средства директно во буџетот. Од самите почетоци на процесот кој сега е стигна до усвојување на реформската агенда е вклучена Дритаб Диу Халили. Доскоро, таа беше државна секретарка во Секретаријатот за европски прашања. Со новата методологија за пристапни преговори, усвоена во март 2020 година, се воведе една новина, тоа е забрзана интеграција преку фазно пристапување или phasing in, која дава можност на земите од Западен Балкан или кои се во овој процес да ги осетат придобивките од ЕУ за време на пристапниот процес пред да станат полноправни членки. Што се однесува до реформската агенда, Абдиу Халили вели дека таа е доведена, речиси, до финална форма, по серија консултации со Брисел. На новата влада останува да ја усвои конечната верзија. Како што реков на почетокот, имаме нова влада, таа секако може би ќе се обиде или нема да се согласи со некои приоритети. Дали мислите дека просторот за преговори е голем во однос на тоа што веќе е усвоено, или сепак ќе мора да се задоволат да го прифатат тоа што веќе е намаса? Јас објаснив дека при одредување на приоритетните цели, ние работевме заедно со комисијата, Европската комисија, и повеќе или помалку овие реформски области се слични со другите земји на Западен Балкан. Во тој дел приоритетите се усогласени. Во однос на чекорите, сигурно дека може да има дали за некој рок, дали за некој чекор договарање или до усугласување. Меѓутоа, мислам дека како приоритети не би можеле да се сменат. Реформската агенда не е јавен документ, па Абдиу Халили не сакаше да навлезе во детали. 360 степени имаш увид во една од верзиите од последните два месеци. Некои од утврдените обврски беа: до декември 2025 година најмалку 90% од испразнетите менаџерски позиции во администрацијата да се пополнуваат во компетитивна процедура, вклучувајќи да има по најмалку тројца кандидати.
До 2027 година, најмалку 25% од сите тендери, според вредноста, да се доделуваат по критериумот економски најповолна понуда, за разлика од сегашните 9,18%. Има елементи кои се однесуваат на енергетиката, кои го засегаат секој бизнис и граѓани, како на пример, да се прилагоди цената на струјата за домакинствата според пазарните цени и да се намали субвенционирањето на универзалниот снабдувач на најмногу 65% до јуни 2025 година, најмногу 45% до јуни 2026 година и најмногу 25% до јуни 2027 година. Да почнат да се исполнуваат првичните обврски од планот за енергетска транзиција, вклучувајќи старт на реквалификација на вработените во РЕК Битола и ТЕЦ Осломој, кој треба полека да го исфрлаат јагленот како извор на енергија. Дали владата има политичка волја да ги спроведе обврските во реформскиот план? Е едно од прашањата кои му ги поставивме на првиот човек на доскорешниот секретаријат за европски прашања, а сега Министерство за европски прашања. Апсолутно да, а доказ на тоа е дека на првата конститутивна седница на владата сите министерства добија задолжение во рок од 4 дена да ги достават сите нивни предлози и евентуални несогласувања, за да можеме ние на петти да ја донесеме. Забелешките биле презентирани вчера и денеска на интензивни консултации. Комуникацијата за некои прашања, признава Муртезани, е отежната бидејќи со реорганизацијата на владата некои сектори преминаа од еден ресор во друг. Најголем дел од отворените прашања сепак се затворени. Дали тоа значи дека нема да има репреговарање на приоритетите, што ги договорила претходната влада? Сепак преговорите ги води државата, низ институциите, а не одредени политички гарнитури. Што значи дека превземените обврски се обврски према државата без разлика кој ја води. На состанокот одржан вчера, одредени министри има одредени, да речам, резерви или предлози во смисла на одредени корекции. За жал, согласно добиените насоки од Европската комисија, нема да има многу голем простор за повторно преговарање. Меѓутоа, истите ние ги ставивме во склоп на потребната документација која што ќе биде доставена до владата утре и во влада ќе треба донесеме конечна одлука. Меѓутоа, нема да има многу простор за поголеми корекции. 360 степен имаше можност да види, да кажеме, делови од една од предходните верзии на новој документ. Па би прашал сега малци во детали. Еден од нив, например, беше барањето постепено да се намали, да се намала средствата со кои што владата практично го субвенционираше ЕСМ, односно висината на цената на електричната енергија која што ја платјаат домакинствата. Постои ли стравување дека доколку се исполнат овие чекори од реформската агенда, дека е можно да речеме електричната енергија за домакинствата да поскапи? Прво да појаснам за јавноста дека различните стоелишта помеѓу, да речем, страната на нашата држава и Европската комисија е само во имплементирањето на во однос на роковите. Значи нема, да речем, несогласување околу содржината на реформите. Една од клучните прашања што вчера беше разговарано е и ова во однос на евентуалните импликации врз цената на електрична енергија. Беше побарано дополнителни консултации со други институции и сите овие информации утре ќе бидат доставени на седница на влада. Меѓутоа, едно да појаснам, дека усвојувањето или неусвојувањето на реформската агенда нема да го одложи стапувањето на сила. Ова е сепак регионален проект и да речеме ако одредена реформа треба да стапи на сила на 1.1.2025, ние и да не ја усвоиме агендата, реперкусиите ќе почнат да течат. Дали државата има капацитети да ги спроведе реформите на кои што се обврзува овој документ? Тука ќе спомнам реформи во однос на јавните набавки, реформи во однос на јавната администрација, начинот на кој што се бираат функционери и така натаму. Тоа што го имам како перцепција од вчерашните состаноци, кои што беа многу детални за секои теми, е дека прилично за поголемиот дел од темите, институциите може да во моментот не се спремни, меѓутоа имаат одредена идеја и план како да стигнат до имплементација на реформите. За поголемиот дел од темите не се очекува големи проблеми. Има, да речам, две или три области каде што состојбата е моментално многу влошена и немајќи основни услови,
ние нема, не може да се стремиме кон имплементирање на реформи кои што се актуелни во Европската Унија. Од таков карактер се реформите во железницата, односно транспорт, реформите во однос на преструктурирање или реорганизација на државните компании и меѓу најинтересните или најпроблематичните точки е то така нареченото карбон прајсинг, кое што треба да стапи во сила во 1.1.2026 и целиот процес на сертифицирање и документација на изворот, односно од какви извори се произведува електричната енергија, која што се користи во процесот на производство, е така посложена, покомплексна тема за која што ќе требат малце повеќе институции да бидат вклучени и повеќе напор. Карбон прајсинг значи поскапа струја за индустријата која користи електрична енергија од фосилни горива, што ќе биде голем предизвик и за државата, и за стопанството. И за овој, и за сите други тешки чекори, и новиот министер, но и доскорешната државна секретарка, сметаат вреди. Би сакала да кажам дека ова е голема можност за нашата држава, така беше прифатена некако природно од сите држави од Западен Балкан, затоа што дава динамика не само на реформите, туку и во однос на средствата, но и во однос на првиот и вториот столб, каде не е поврзано со реформската агенда, ќе можеме да бидеме дел од некои области на Европската Унија без да бидеме членка, односно во патот кон пристапување. Ова е една можност што треба да се искористи. Меѓу областите во кои Западен Балкан, со тоа и Северна Македонија, ќе се приближуваат да ЕУ независно од реформската агенда, е пристапот до единствената европска платежна област. Со други зборови, драматично ќе се намалат провизиите за трансфер на пари меѓу земјава и ЕУ, кој во моментов се значителни. Предвидени се и други точки на приближување кои ќе помогнат во други области. Но, што од тоа ќе се оствари и колку пари ќе повлече Северна Македонија од предвидените за неа, ќе зависи од надлежните за спроведувањето на превземените обврски. Пред се, владата и незините институции.